Јас сум Илина Арсова од Скопје, посветена планинарка. Планинарењето го открив уште како многу мала, благодарение на моите родители. Тоа беше на почетокот еден бесплатен начин на рекреација на телото и духот. Но оттаму појдоа многу посериозни предизвици. До толку што во 2013 година станав првата, за сега единствена, Македонка на покривот на светот, Монт Еверест, а во 2020 година ја завршив мисијата Седум врвови со искачување на највисоките врвови на сите седум континенти. Можам да се пофалам дека има само седумдесетина жени на светот кои што ја достигнале оваа цел. За 10 години се гледам на барем уште десетина врвови од мојата неисцрпна листа на планини кои што ме привлекуваат по својата убавина, форма и местоположба. Значи, највисоките веќе се искачени, но има уште многу кои што се пострмни, поизолирани, попредизвикувачки. Искрено се надевам и ќе работам на остварување на оваа моја цел.